Крвавите дамки брзо ќе се исчистат, но Тетовско боговиње долго ќе го памети вчерашниот ден кога во бурекџилницата во близина на општинската зграда беше убиен градоначалникот Хазби Идризи. Во него пукал 53-годишниот инженер Абази Ќасани, кој до неодамна бил вработен во општината. Од обвинителството велат дека Ќасани го забележал градоначалникот во бурекчилницата пошто излегол од автомобилот и се упатил внатре. Избила жестока расправија по која 53-годишниот инженер извадил пиштол и скоро целиот шаржер го испразнил во градоначалникот Идризи. Испукал шест куршуми, од кои дури четири завршиле во телото на Идризи, а еден во главата. Повредите биле фатални. Иако веднаш со автомобил бил префрлен во тетовската болница, петте прострелни рани не им оставиле многу простор на докторите да му помогнат на градоначалникот. Смртта е констатирана веднаш по неговото пристигнување во болницата. 53-годишниот Ќасани по убиството побегнал од бурекчилницата и со автомобил се упатил кон својот дом. Последниот куршум го чувал за себе. Си пукал во главата, но не починал веднаш. Бил префрлен во тетовската болница, каде лекарите го интубирале и го испратиле во Скопје. Починал само што бил примен на скопските клиники. И покрај настојувањата на Сител, од МВР кое го раководи кадар на ДУИ не сакаа да зборуваат пред камери за убиството на градоначалникот од сопствените редови. Во писменото соопштение не се откриваат детали за мотивот за убиството. Во отсуство на официјални информации, во Боговиње кружат неколку верзии кои го навестуваат мотивот на убиецот. Тој бил вработен во општината, а според неофицијални информации, градоначалникот му замерувал за пропусти и несовесно работење. Ситуацијата ескалирала кога добил отказ. За да се смират тензиите, градоначалникот му ветил вработување, но Ќасани бил нестрплив. На убиството му претходеле неколку расправии. Речиси сите жители на Боговиње знаеа за односот меѓу градоначалникот и Ќасани, но никој не се надевал на ваков крај. Од партијата на Идризи вчера преку писмено соопштение му изразија сочувство на семејството и побараа институциите целосно да го расветлат случајот. Хазби Идризи беше градоначалник на Боговиње од редовите на ДУИ цели три мандати.